Потпишани договорите за реализација на проектите за регионален развој. Источнопланскиот регион од околу 300 милиони денари наменети за осумте плански региони треба да добие вкупно 22 милиони денари, од кои 16 милиони се за Штип за изградба на нова детска градинка во населбата Сењак со капацитет за 200 деца и останатите над 5 милиони денари се за изградба на пешачки мост на реката Брегалница во Делчево. Средствата кои што ќе останат од електронската аукција, согласно законот, се наменуваат за останатите два проекта, а тоа беше изработка на техничка документација за енергетски ефикасни објекти за сите 11 општини, во колку останат средства, или за изградба на патот во индустриската зона Чуката во општина Пехчево. Средствата за регионален развој годинава се зголемени за 40 проценти, но останува барањето на општините да ги добиваат парите согласно законот, кој вели дека треба да се инвестираат 1 одсто од домашниот бруто производ.